Наместо да биде символ на метрополата, Македонскиот народен театар со години тоне во запуштаност. Барокните декорации и црвените теписи не успеваат да ја маскираат поразителната слика во внатрешноста. Распаднатите плафони од кои при секој дош теча вода која се собира во кофи и испуканите ѕидови полни со влага ја извадија на површина несоодветната изведба на објектот, уште при неговата градба во 2014 година. Во овој објект, кој далеку изгледа како гламурозен дом на културата, неретко се случува публиката да биде пречекувана со кофи, која собираат водата од протечениот покрив. Сликата не е поразлична ни од надвор. Стиропорната ограда се распаѓа, фасадата е испукана на повеќе места и околината е полна со отпадоци. Петре Прличко, кој е символ на МНТ и чија скулптура е направена така што се поклонува кон театарот, денес би се засрамил од оваа гледка. Срамна е гледката, вели и министерот за култура Зоран Јутков, кој денеска направи обиколка низ театарот заедно со веде директорот Никола Кимовски. Според Јутков, претходната влада со тенденција го држала МНТ во очај. Тој вели дека театарот во минатото имал продукциски буџети до 20 милиони денари, а сега буџетот изнесувал само 4 милиони, што според него представува инвестициону уништување, зашто најави дека ќе бара одговорност од надлежните институции. Јутков вети дека ќе се заложи околу санација на објектот, а приоритет ќе биде застаклување на терасите преку кои течела водата. Сум шокиран во однос на тоа дека оваа ситуација со овој распаднат театар, можам да кажам слободно во овој момент, трае веќе 7-8 години. Иако се знаеле позициите дека некаде капе, некаде тече, некаде има проблем, иако имало во текот на годините обезбедувано средства за поправки и преправки, тоа не се случило. И Кимовски прстот за лошата состојба на МНТ го впери во претходната власт. Според него за санација на штети од ваков обем, за кој се уште работат на утврдување на точната сума, потребен би бил подолг временски период. Во претходните 7 години буквално овој театар го нема посетено ниту еден министер за култура, за жал, не знам од кои причини. Знаеме дека имало некои средства кои што би ни помогнали, ни биле од важност, но едноставно овој голем театар, најголем во Република Македонија, е оставен бавно, но сигурно да пропаѓа, да не кажам да умира. Состојбата е очајна и во останатите театри и културни институции. Освен објектите, грижа не се водела ниту за сценските реквизити, изјави Јутков.